Гостивар е. Добро утро. Добро утро. Добри сте? Фала Богу, најбоље си. Фала. Е, вака, почитуван Гостиваре, прво, да. Тротоаров, значи, збориме, да, и оваа улица треба да се прави. Да, тука оставено ѓубре, точно баш пред пазарчево, кај што да, што не е окей. Меѓутоа, гледајте вака, значи, еве, до градоначалникот како прво, бидејќи пари секако општината дала, секоја чест за тоа. Дали ова зависи од изведувачот, кој за тоа земал пари, нели? Бидејќи ова нешто, а сега јас ќе одам со видеова до крај, значи, по ова. Значи, тој што ги зел парите, бидејќи вакво нешто се правите еднаш на 30 години, не можеме ние секоја година да правиме тротоари секаде, нели? Нема за тоа пари секако. И сега, ова е, како да ви кажам, вака, како кога пливаш во езеро или во море. Значи, надолу, надолу. Еве, вака ќе да ви доловам. Значи, некој платил, значи, градот. Градот го платил со наши пари тоа. Со наши пари, што од даноци, така? Еве вака да покажам. И сега ова ќе биде дупка до дупка, значи, зборот ми е вака. Вака се ова нешто, еве, да го доловиме подобро. Значи, греото е, пари се даваат, значи, не знам како, значи, лево, десно, па ова се треба да биде, значи, се треба да биде право, бе, значи, како секоја улица што се вика. Значи, да биде право, водоравно, а не искривено вака, така, да, еве. Цените сами, значи, не знам колку ќе покаже видео. Јас тука не го обвинувам градоначалникот, меѓутоа, тие што го правеле, вероватно треба некој да ги, некој од градот Гостивар, некој да го гледал тоа како се прави и како е направено, па ако нешто да реагира. Еве, да гледајте како е све искривено. Значи, прво греото е. Тука ѓубре останало. Да, и оваа улица треба да се прави, меѓутоа, вака, ова треба, нели, да се собере веднаш, не само да се направи ѓубре и... Меѓутоа, да одиме ние со тротоаров. Значи, во правец ќе одиме до... Вчера поминав во тука, имам едно видео со еден човек и тоа ќе го пуштам. Значи, гледајте како е крив. Крив тротоар. Овие плошки фантастично коштаат пари. Меѓутоа, како е све криво. Не е секаде, еве, од тука не гледам. Тука има, е водоравно. Меѓутоа, тоа што е тамо, еве, тука е водоравно, ќе почнам од кога ќе видам каде е криво. Зошто? Значи, пари се даваат, ова не се прави секој ден. И тоа, да речеме, на истиот изведувач, вероватно ако е истиот, и за други улици, за други тротоари, значи, ќе си го прават како? Да земаме пари, а како ќе го направиме? Така, како ни е полесно, нели? Зошто ние да го исправаме тоа да биде водоравно? Па луѓе, прво, треба да личат. Значи, нашиот град, мене, да не кажам, буквално не ме интересираат другите градови низ Македонија. Секој си има свој град, па нека се тамо оправа, нели? Се фрлаат, се даваат пари, ова кошта пари, ова секако. И све е на криво, значи, кажав, никаде, во 80% од ова место нема водоравно. Па тоа треба, абе, да се направи, да, штом веќе се направило, да биде линија. Еве. Значи, не е убаво, значи. Ова е, да не се рече, буквално фрлени пари, меѓутоа некој може и да се искаши некаде. Така е зборот, значи, еве, не знам. Нели, сега немам јас камера професионална, а ќе биде и тоа во скоро време, па да доловам, еве, тука, гледајте како се ова. Овде, а ваму одам доле. Е, сега тука треба да се качам погоре. Значи, не личи, значи, пари се фрлиле, а се е криво. Зошто да биде криво, значи? Е, вака, почитувани. Ете, мислам доволно е, да, до крај да не покажувам. Пари се дале и ова вака што сега ќе биде, да речеме, до некои 20, 30 години, кога повторно нешто ќе се прави на истото место. Зошто? За некој само ги земе парите. Па некој треба да го провери додека работат, значи додека работи таа, која и да е фирма, додека работи треба да провери, таа и тука. Исто. Криво. Значи, дали некој проверува? Не е само работа, да, еве ти пари и прави го ти тоа. А прави го како што сакаш. За мене тоа е недозволиво и зошто требало да има, значи, додека се правело, да има надлежен човек, да речеме, од општината поставен, што тоа ќе го проверува. И на крај краева, мислам дека ако имате чист, реален, правилен договор со, кажи? Со општината? Кажи. Ево, тука, еден месец по грешка некоја, викаат луѓево. Е, го растовариле овај песок и го оставиле тука, тука. Еден месец. Еве, ова ѓубре еден месец тука, мислам ѓубре, ова е песок. Дали по грешка, кој што викаа луѓево, и тука има дучани кои треба да работат. Да, да, гледам. Можам да свртам? Можам, да? Еве, еве се тука. Еве, луѓето, вика, плаќаме кирија. Секако да, плаќаат работници. И како некој тука да дојде да паркира, за да земе роба? Не може, така? Еве, така. Еве, почитуван Гостиваре, почитуван градоначалнику. Значи, тука се дадени пари, све криво. Значи, дали, јас, кога јас би бил градоначалник, на истиот изведувач, тоа би му кажал повторно да го направи на негова сметка. Не може да биде ова, не сме ние на море па да пливаме нагоре, надоле. А ова, значи, еве кажав, тука си има, нели, еве Железара, Сахем, еве, не им треба на нив реклама, тие реклама 100 години, што, така е зборот. Меѓутоа, ова тука, како, кој ќе паркира тука за да земе роба? Кој? Еве, кажете. Па сега, бидејќи улицава, еве, се тргнале да ја правите. Ова, зашто е ова? Е. Така, Гостиваре мој сакан, а вие надлежни, значи, опулете ги очите. Кога пари се даваат, тие се пари мои, од овие тука луѓе, од сите вие што ме гледате, следите, од цел Гостивар. И парите да се искористат наменски, не само да се плати нешто, а ова да биде како да сме на море тротоарот, па тоа треба да биде водоравно, се знае што е. Или нека го направат уште еднаш на нивни трошок. Сите добри луѓе, да имате многу здравје и прекрасен ден. Да, еве го овој песок, што тука, ова е, не знам, не се разбирам во кубици. Страмота, да. Убав ден уште еднаш.